Pero Blažec. Da vidimo. Prvo slobodno krulenje. Pero Blaževski bije, ima koš, ima koš, 68, 68, 68, 68, и сега Оренга тамо се обидува да го деконцентрира нашиот Перо Блажевски. Игор Михајловски бара техничка, бидејќи Бодирога не беше во игра, само четворица реалови кошаркари, но да го ставиме сето тоа на страна. Има уште едно слободно фрлање за Перо Блажевски. Тишина е потребна. И е Блажевски погодува! Блажевски погодува на 3 секунди до крајот. Да видиме, Оренга од огромна далечина. Не, не, победа на МЗТ! Победа на МЗТ! Какво славје! Каква победа! Тоа е ова што се случува во салата Јане Сандански. Фантастична победа. Што се случува овде? Дали е ова можно? Реал Мадрид на колена во Скопје. МЗТ Скопје, Реал Мадрид 69-68. Фантазија. Ова ќе одекне како бомба во кошаркарска Европа. МЗТ Скопје го победува славниот, најтрофејниот клуб во историјата на фибините клубски надпревари, Реал Мадрид. Златната рака на Перо Блажевски ја донесе оваа победа. На раците на навивачите и го заслужи ова Перо. Секоја чест. Какво славје, какво славје! Каде оди македонската кошарка? Вчера, само да подсетам, Годел Работнички го победи славниот Скаволини, а денеска овде во Скопје паѓа Реал Мадрид. Уште еднаш ќе кажам, фантазија. Го гледаме резултатот, 69-68. Само тој што беше овде може да поверува во вакво нешто. Почитувани гледачи, на крајот ми останува само да ви заблагодарам што повторно Аеден Телевизија беше вашиот избор. Верувам дека и вие славите покрај малите екрани. Уште еднаш да го кажеме конечниот резултат, 69-68. И сега МЗТ има 9 поени и го дели третото место со екипата на Плама. МЗТ Скопје е многу близко до пласман во втората рунда од надпреварите на Еврокупот. Уште еднаш, благодарам за вниманието и пријатно со програмата на Еден Телевизија.